čestitam slobodna, suverena I samostojna Makedonija. Кој е за предлогот на Уставот на Република Македонија, молам да крене рака. За гласа 92 пратеници. Кога на 17. ноември 1991 година беше донесен првиот македонски устав, немаше човек на чие чело не му се читаше мислата поради неизвестноста што доаѓа, а срцето не му се стопли од радост што земјата за прв пат тргна по свој пат како самостојна и независна. Кон подобро утре, со верба во собствените можности, но и со помош од пријателите кога ќе затреба. Темелниот правен акт, како храбар потек и врв на вековните заложби, требаше да ја реформира земјата преку промена на системот, но и на начинот на однесување, на размислување, на дејствување на една земја која што туку заплови по разбрануваните балкански и европски води. На патот кон докажување на собствените вредности и оправданост да припаѓа на едно поголемо европско и евроатлантско друштво. Зад нас остануваат робските денови, делења и прогони, раселувања и бездомија, за кои историјата говори и ќе сведочи за исконската моќ на нашиот народ да се одржи, да обстојува, да го сочува македонскиот збор, песна и приказна. Да ви заблагодарам што гласавте за Уставот, за основниот конститутивен акт на нашата држава, за иднината на слободна и суверена Македонија. Пред три децении, со создавањето на Република Македонија, беше направен најкрупниот дисконтинуитет во нашата историја, со кој социјалистичкото уредување беше заменето со представничката демократија. Центарот на таквиот дисконтинуитет беше токму Уставот од 17. ноември 1991. Сметам дека останува забележителна, би рекол, улогата на првиот председател на државата Киро Глигоров, кој заедно со политичките лидери од тоа време го отпочнаа, го координираа и го реализираа овој, би рекол, круцијален процес на донесување на првиот демократски устав на независна и суверена Република Македонија. По прогласувањето на независноста требаше да се организира новата држава. Со Уставот, како највисок правен акт, производ на возвишен идеализам, но и како резултат на практичен политички компромис. Следуваа промена на системот, трансформација на економијата, болни и тешки реформи. Беа носени и непријатни одлуки, кои требаше да го постават курсот на новата држава и политика, а граѓаните трпеливо чекаа што ќе донесе неизвестната иднина. Јас сум учесник како кадар и директен учесник на партијата тога што победи на изборите и беше трета со резултатите после ВМРО и СДСМ. ЛДП на Странандо беше четврта од 90-та година на крајот. Со тој устав, донесен во 91-та година, кога изборите беа завршени и резултатите од нив беа познати, тој устав овозможи 19 месеци да не се формира политичка влада, туку така наречена експертска влада и председател на собрание да стане нелогично представник на третата поголемина партија што доби според резултатите на изборот, туку да биде представник, председател и лидер на четвртата партија, македонска партија ЛДП на Стојан Андов. Таквите незадоволства беа доволни, а има и други, нема време да се елаборират, да беа причина што на старт беше дискриминиран албанскиот фактор во тоа. Кога бев новинар во Нова Македонија, во разговор со некои по млади политичари, по-либерални политичари, пред донесување на Уставот, објавив еден напис во Нова Македонија со, во насловот
ќе парафразирам, беше Македонија треба да се дефинира како граѓанска држава. Всушност, уставот требаше, според тие политичари и според мене тогаш и денеска, државата требаше да се дефинира во уставот како Македонија е дека е држава на сите нејзини граѓани. Ако тоа успеавме да го направиме тогаш, кога го имавме, ја имавме таа енергија нели, на создавање на независна и суверена Република Македонија, го имавме партнерот од албанската страна, ПДП, која што беше навистина една сериозна политичка партија со сериозни политичари, кои што размислува многу потемелно во однос на државата и нината на оваа држава, за разлика од овој денешен куп на политичари што го имаме, мислам дека сосема поинаку ќе беше. Сепак, една држава не е дефинирана само од политиката. Пробивот во светското друштво се брои и по успесите од друг вид. Тоа на Македонија сите овие години и успеваше, и се уште и успева. Секогаш во добар тајминг. Првиот голем успех на големата меѓународна сцена, кога сликите и музиката од земјата го обиколија светот, го направи филмот «Пред дождот» на Милчо Манчевски. The Academy has chosen these nominees for best foreign language film of 1994. From Macedonia, Before the Rain, Milcho Manchevski, director. Before the Rain, primo leone d'oro della 52esima mostra. Венеција ми беше прв фестивал, пред тоа никош не сум бил на фестивал. Почнав од дворот. Првиот ден кога дојдов во Венеција ме викна секретарката на фестивалот, вика, имаме проблем. Прашам што е проблемот, вика, имаме дипломатска нота од Грција. Се жалат на тоа што во каталогот пишува дека Пред дождот е филм на македонски јазик, а од грчката амбасада вела дека таков јазик не постои. Ја гледам и викам, измислен јазик, зар јас ви личам на ликоцртан филм. Си зна сме и тука заврши приказката. А со Пред дождот Велика Британија влезе во копродукција со Македонија, под тогашното уставно име, пред Британија и Македонија воопшто да имаат дипломатски односи. И ово е документирано на разни места, најмногу во монографијата Манчевски, за која Марина Костова ја доби наградата Мито Хаджи-Василев Јасмин за публицистика. Пред дождот се појави буквално од никаде и не беше резултат на континуирана културна политика, напротив, беше аномалија. Филмот многу го сакаат разни профили, од кинески професори до холивудски звезди, ама поважно од тоа е што многу луѓе осетили исклучително силна емоција која го гледале. И после 20 и кусур години ми се случува ми приоѓат луѓе, не знам, од Перу, од Кина, од Америка, и зборуваат за емоцијата што им ја создал филмот и како таа уште живее во нив. И тоа е уствари најважно. Мацо, ќе пука, мацо! Пукај бе, братуче, пукај. Во 1994 година, кога без неја ја војните на Балканот, Македонија беше оаза на мирот, како што велеше тогашниот председател Киро Глигоров. Но земјата, иако не беше директен учесник во војните кои доведоа до распарчување на Југославија, сепак не се извлече без лузни. Во 1995 година, во центарот на Скопје, се случи атентатот врз првиот македонски председател Киро Глигоров. Председателот преживеа, меѓутоа до денес не се откри кој стоеше зад овој трагичен настан. Тоа беше силен удар врз политиката и врз уставниот поредок на земјата. Период во кој земјата беше втурната во една друга криза. Поради големата бегалска криза предизвикана од војната во соседството, Република Македонија стана привремен дом на стотици илјади бегалци од соседно Косово. Земјата стенкаше под притисокот на бројката која секојдневно се зголемуваше, достигнувајќи речиси една петтина од населението, како и под критичкото око на странските медиуми.
Во овој период на предизвици и сериозен тест за македонската држава се издвои изјава дадена од човек кој што знаеше дека земјата не може повеќе да направи од тоа што веќе го прави и побара од меѓународната заедница поактивно да ѝ помогне во справувањето со кризата. Слушам на CNN дека стално кружи една, да не кажам за мене, и увредлива констатација дека ова е срам за Македонија. Ова е срам за меѓународната заедница. Многу убаво вие следите оддалеку од Шведска, ги следите настаните. Јас ќе ви предложам нешто конкретно. Пратете 100 авиони на Скопскиот аеродром и пренесете ги во Стокхолм. Господинот Борис Трајковски беше несекојдневна личност. Не велам несекојдневен политичар, туку личност, затоа што пред се беше човек. Човек со чувства. Таа изјава поврзана со бегалците од Косово кои што беа во Македонија беше кажана со емоции и беше според мене кажана искрено. Мислам дека воопшто не беше кажана со калкулација дека еден ден тој ќе се кандидира за председател, па затоа му треба една таква изјава. Нешто на што сме навикнати во денешно време да го прават политичарите заради нивниот пиар или насоки што ги добиваат. Сведоци сме на тоа дека по таа изјава работите почнаа да сменуваат, почнаа да доаѓаат авионите, да ги земаат косовските бегалци и да ги транспортираат и надвор од Македонија. И јас сакам да ви уверам дека вие ќе се вратите во вашите домови. Имајте доверба и верувате затоа што тие се дел од вас и тие се грижат за вас. Бев сведок и на тој момент кога пред собранието се бараше неговиот клинч и навистина тоа беше страшно што се случуваше парламентот. Меѓутоа колку и да не беше поддржан натре во земјата од собствената партија и политика, тој мислам дека уште добиваше повеќе на цена надвор од Македонија. Зошто? Затоа што правеше баланс, затоа што знаеше да разговара, затоа што сериозно ја сваќаше ситуацијата и реално ги поставуваше работите. Тој не ги лажеше дипломатите. Ако ветеше нешто, на пример дека кризата ќе заврши со извлекувањето на борците од Учек во Дарачиново, тоа и го правеше како врховен командант. Сепак ја имаше битната улога во оваа држава да управува со војската. Конфликтот во 2001 година се закануваше да ја однесе земјата до точка од која нема враќање. Тогашното раководство, помогнато од пријателските земји, знаеше дека никогаш нема да има просперитет и безбедност без натамошно прилагодување на уставниот и политичкиот систем, обезбедени со Охридскиот договор, што требаше да донесе домашен мир, но и заедничка иднина. Унјам цели биндун ќе марвеше орит парачет ни документ солид и цели вен темелите ндртимите ни штети на те цилин дот парачитет ни инклузивитет и те дјиса баш сиве етнике ќе е тој на те, да ки инклузивитет дот јет гаранца маја мир пар стабилитетин е венит. Штетет ме структур хетероѓене етнике, а јан те детируара ќе те ндртојн механизма те цилет дот респектојн та дрејтат е комунитетеве јо шумиц. Де марвеше орит пикришкте е гарантон, дукендрту механизма ќе мројн га мајоризими, а де респектими и та дрејтаве та комунитетеве јо шумиц. Сепсе јам цели биндур, ќе имплементими и марвеше со орит, нук дон тот ветам реализим и прцактимеве куштетуа се де лидјоре. Пораш ма тепар фрим се си духат да ндртоан институционите штетит да си духат да функционуат. Закрепнувањето на земјата проследено со новите уставни промени и подпишувањето на спогодбата за стабилизација и асоцијација во 2001 година доведоа до забрзување на патот кон Европската унија. Nord Macedonien ist das einzige Land, das sich friedlich aus dem Zentralverband Belgrads hat lösen können, ohne dass es dafür militärische Auseinandersetzungen und Konflikte bedurft hätte. Und beinahe folgerichtig war Nordmazedonien das erste Land, das mit einem Beitritts- und Assoziierungsabkommen eine frühe und intensive Verbindung zur Europäischen Union gefunden und geschlagen hat.
Но токму кога во 2004 година, во февруари, тогашниот македонски премиер Бранко Црвенковски требаше да ја поднесе апликацијата на земјата за членство во Европската Унија, стигна вест дека председателскиот авион се урнал некаде во магливите планини над Мостар. Трајковски со членовите на кабинетот патуваше на економска конференција. Бев дел од таа делегација која два пати мораше да оди во Даблин за да поднесе барање за членство во Европската Унија. Првиот пат беше точно на тој 26. февруари 2004. година. Драган Тодоровски, кој во април годинава почина за жал од корона, тогаш беше присутен како службен фоторепортер на владата. Во тој момент му зазвони телефонот и му се јави неговиот колега од Сараево, прашувајќи го каде се наоѓа, дали може би не во придружба на председателот Трајковски. Тој се зачуди од прашањето, рече не, јас сум со премиерот Бранко Црвенковски во Даблин, а зошто? Па вика овде во Сараево одекна вика една лоша вест дека авионот со кој председателот Трајковски доаѓаше во Мостар вика исчезнал од радарот. До овој момент имаме официјална потврда дека авионот е на председателот, во кој што патуваше председателот со неговата делегација, дека е паднат. Еден месец од прилика подоцна, или дори не цел месец, повторно, од прилика истиот состав, се упати повторно кон Даблин, тогаш ние сите јасно изразивме дека нема за нас друг избор, нема друга иднина за оваа млада македонска држава, освен Европската Унија. Иако наредната година, 2005-та, станавме ние кандидат за членство, еве, веќе колку 16 години сме на истото место. За жал. Годините што следуваа покажаа дека во обликувањето на системот што сакаме да трае, треба да се предвидат промените што доаѓаат. Охридскиот договор донесе и нов закон за децентрализација и нова територијална организација на локалната самоуправа во 2004 година. Подоцна во 2018 година, производ на овој охридски рамковен дух беше и законот за употреба на јазиците, со кој што натамошно се проширува употребата на јазикот што го зборуваат 20% од граѓаните. Овие закони се донесени во амбиент на протести и обвинувања дека ќе предизвикаат далекусежни последици по стабилноста и интегритетот на државата. Немаше да ни требаат сите овие случувања, охридски договори, војни 2001, преспански договори, бугарски договори, што и да, на што и да помислиме, мислам дека поинаку ќе се развиеше, сосема поинаку ќе се развиеше Македонија, ако успеавме да го наметнеме тој менталитет дека ова е наша заедничка држава и дека сме ние сите граѓани на оваа држава. Не сме ние припадници на ова или она племе и ајде сега племенските старешини ќе се договараат што ќе правиме со оваа територија. Немаше да се дојде до оние небулозни проценти, па врз основа на бројка да се одредува дали некој има нешто за нешто право или нема за нешто право. Го спомнавме, нели, закон за јазици. Сите познати устави на светот се менувале. Нивното усвојување било резултат на компромис. Според тоа, на минатото не треба да му судиме, особено кога алтернативниот исход останува непознат. Државата, со донесувањето на првиот демократски устав во 1991-та, несомнено е дека постави одлична демократска база. Меѓутоа, како и за се во животот, постојат предизвици кои во децениите и во годините пред нас мораме да ги надминуваме. Прво, тоа е потребата од многу поголема примена на законите во државата. Истовремено, сметам дека е важно да се развива натамошно културата на почитување на државата во највисока смисла на зборот, како и трето, но не помалку важно, да се развива уште повеќе и да се унапредува почитта кон институциите на државата. Значаен дел за развојот на демократијата беа реформите предвидени со уставно загарантираната слобода на изразување. Во последната декада на 20-тиот век се случуваше експанзија на слободните медиуми.
Дотогашните бастиони на пишаното новинарство се приватизираа, а јавниот телевизиски сервис почна да се тетерави. Се формираа нови медиумски кути кои ќе одиграат клучна улога во обликувањето на новата граѓанска свест. Би сакал прво да кажам дека три главни медиумски проекти од тоа време се предвесници на пролета на македонската демократија, на младата македонска демократија. Тоа е неделникот Фокус, кој беше буквално предвесник од почетокот на 90-тите, појавата на првата независна телевизија А1 и потоа, ја би рекол, цреша на тортата на тој процес. Тоа беше првиот независен дневен вестник Дневник, иако имаше други обиди за покренување вестници. За мене лично и за моите колеги со кои го формиравме Дневник, тоа беше еден животен проект, уникатен проект, неповторлив по многу сегменти, не само по фактот што направивме клучен исчекор во воведувањето плурализам и сериозни високи журналистички стандарди во македонското печатено новинарство и воопшто во новинарството, туку и по некои факти кои беа сплет на среќни околности. Собственици беа новинари, нешто што не се повторило до ден денешен ден на Весникот. Весникот имаше во еден период драматичен деловен успех. Имаше огромни тиражи, неповторливи во македонската историја. Македонското новинарство е во криза, споредено со они период од 95-6 година, кога ние влегувавме во нашата авантура во златното време, златните времиња на Дневник. Денеска обштествената грижа, воопшто размислувањето за тоа какви треба да бидат медиумите, се неспоредливо обштествено по нерелевантни. Просто никој не води сериозна грижа, никој не води сериозна дебата за тие прашања. Немаме образовен систем кој пружа можности да се образуваат нови луѓе. Реално нема ни потреба на пазарот од нешто ново и затоа всушност е оваа криза. Но јас сум непоправлив оптимист дека некои млади луѓе со некоја нова енергија ќе се обидат да создадат нови медиуми не само во интернет просторот, туку и во областта на печатот, каде што во регионот и пошироко имаме еден избик на нова енергија, имаме всушност развој, а не апатија како кај нас. И јас сум убеден дека такви луѓе ќе се јават. Се јавуваат многу други области, се јавуваат во областта на филмот, во музиката, во уметноста, во литературата, зошто не би се пријавили и во новинарството. Клучен збор за овој преоден пост-југословенски период на земјата беше зборот реформа. Со него израсна една цела генерација. Да се поразна со зборот транзиција, значи што стрпливо да се минува низ еден превој, низ еден трансформативен процес кој што би требал да резултира со нешто подобро. Пред повеќе од десетина години, тој термин се замени со терминот реформа, кој во основа исто значење донесе, значи повторно промени кои треба да резултираат со нешто подобро. Од денешна перспектива гледано, за двата термини може да се заклучи дека трансформацијата е еден неминуван процес, непрекинат и за човекот, и за државата како ентитет, но разликата е во адаптибилноста и брзината кон новие процеси. Како што знаете, не може да се биде вечно тинеджер. Пред Божик на 19. декември 2009 година македонските граѓани добија важен новогодишен подарок. Поради оценката дека реформите во полицијата, безбедноста на документите и граничните премини се успешни, од црниот Шенген список земјата заедно со Србија и Црнагора премина на белиот список. Стартуваше визната либерализација, една од најзначајните придобивки за македонските граѓани. Под дводеценијска изолација повторно стана дел од Европа и од светот. Процесот на визна либерализација беше исклучително комплексен и офаќаше голем број на реформи, пред се во областта на заштитата на нашите граници, обезбедување на принципот на владење на правото, како и соработката со соодветните институции на Европската Унија. Тоа секако беше резултат на една повеќегодишна работа од страна на повеќе министерства, покрај секретаријатот за европски прашања, тука беа вклучени и Министерството за внатрешни работи, Министерството за надворешни работи и останатите институции на владата, кои што работеа на остварување на оваа цел. Тоа беше резултат и на спроведените реформи во областта на граничното управување, биометриските патни документи и сите оние други реформи кои што беа побарани од нас од страна на Европската комисија.
Визната либерализација е највидливата придобивка за нашите граѓани и патувањето без визи во државите членки на Шенген зоната и до ден денес останува највпечатливата придобивка од севкупниот процес на европска интеграција. Честопати постојањето на таа бариера за патување во Европската унија се споредуваше со постојањето на Берлинскиот зид во минатото, така наречениот Шенгенски зид ги спречуваше и македонските, но и другите граѓани слободно да патуваат во Европската унија и ова олеснување кое што го добивме беше признание за се она што беше направено претходно, но исто така и придонесе за едно чувство на припаѓање кон Европската унија, кон граѓаните на Македонија. Дарвинизмот во меѓународните односи земјата го почувствува уште од денот на осамостојувањето. Во спорот со Грција околу името на државата. За Атина важен, за Скопје неприфатлив, за светот чуден. 27 годишниот спор заврши во преспа, со менување на името на државата и со нова уставна промена. Република Македонија од поранешна Југословенска Република Македонија, името со кое беше примена во Обединетите нации, стана Република Северна Македонија. Северна Македонија стана членка на НАТО во 2020 година, а кога се чинеше дека со промена на името и патот кон Европската унија е сосема отворен, како нова препрека се исправи владата на соседна Бугарија. Но што друго би правела една државна политика ако не да отстранува пречки и постигнува компромиси и решенија, колку и да се чинат невозможни? Што е најважното кога го проценуваше ефектот што го имавме од преспанскиот договор? Не е само дали успеавме да влеземе во НАТО, и да ги отвориме прилично портите за Европската унија. Ова формулација која користите во вашето прашање дека беше поздравен од целиот свет, мене не ми значи премногу ако не е поздравен и од внатре, од нашите граѓани и особено оваа помладата генерација која мора да гледа некаква перспектива. И преспанскиот договор беше тежок компромис. Меѓутоа, јас мислам дека кај разумните луѓе, а такви се доминантно мнозинство во нашата земја, е јасно дека тој компромис беше добар за иднината, меѓутоа и не ги загрози основните столбови на македонскиот национален идентитет. Може би тоа доволна бројка на луѓе сега не го гледаат, иако јас сум убеден дека над половина сигурно го знаат или го чувствуваат во себе си. Во однос на проблемот со Бугарија, или проблемот кој Бугарија го продуцираше последнава година, година и пол, ние имаме добра стратегија. Делумно, сега, пред некој месец, таа е заокружена со декларацијата која усвои нашиот парламент, во која имаме практично двострана согласност и на власта и на опозицијата. И сите битни, витални политички чинители во државата велат да ова е во ред како рамка во која ќе продолжиме да преговараме. Тоа подразбира, да се вратам се на оценката за преспанскиот договор, дека ова што е рамка до која ја ви тврдам, бидејќи сум дел од таа екипа која ги минимум или преговарили ги следи разговорите, преговорите со Бугарија, не сме излегле надвор од тоа, меѓутоа ова е се и на хартија ставено и ви тврдам дека тоа е во рамките на она што беше постигнато и со преспанскиот договор. Не ги оштетуваме главните идентификациски маркери на македонската нација, на македонскиот народ и тоа така ќе остане. Са некој ќе рече, ама со тие и такви преговори до сега, со таа содржина на таа рамка, до сега не успеавме да се пробиеме кон ЕУ. Оно што е добро според мене е тоа што се повеќе и повеќе структури витални во Европската унија, не само ние кои се на власт, него и некои влијаат и за сцена, разбираат дека ние не можеме да отидеме подалеку од таа рамка. Просто кажам, ние не можеме да се вратиме во Скопје со било каков договор. По секоја цена не се влегува во ниту една организација. И тоа беше клучниот фактор зашто е потпишана преспа. Ја ви тврдам да во преспа немаше внатре во договорот македонски јазик и македонци. Ја ви тврдам дека немаше сила која овде ќе го гласаше. Не две третини устав, никој немаше да сака да го потпише тоа, ниту да ги убедува луѓето дека е добро за нашата идеја. EU-Beitritt Nordmazedoniens auch gerade für die Nachbarländer, egal welches Nachbarland das ist, ein großer Vorteil ist, sowohl wirtschaftlich als auch politisch. Wir sind hier die Adenauer-Stiftung. Konrad Adenauer ist einer der Gründungsväter Europas, weil er über die Integration der Europäischen Union versucht hat, über teilweise jahrhundertelange Konflikte gemeinsam zu lösen. Auch noch eine weitere Anmerkung. Mitgliedschaft in der Europäischen Union ist kein Selbstzweck. Das heißt, der lange Weg, der dorthin geht, bedeutet, sich nicht nur in administrativer oder wirtschaftlicher oder politischer Weise anzupassen, sondern ein klares Bekenntnis für eine Wertegemeinschaft abzugeben. Und das bedeutet eben auf dem Weg auch,
dass man weiß, die Reformen, die ich in meinem eigenen Land vorantreibe, tue ich nicht, um der Europäischen Union zu gefallen oder den Ländern, die mich potenziell blockieren könnten, sondern es geht darum, mich selbst und insbesondere für mein Volk die politische, wirtschaftliche und natürlich auch persönliche Lage zu verbessern. Das ist Europäische Union, das bedeutet europäische Nachbarschaft. Und diejenigen, die meinen, dass man damit Politik machen könnte und jahrhundertealte Probleme ausräumen könnte, haben, glaube ich, die Europäische Union ohnehin nicht verstanden. А во меѓувреме Северна Македонија стануваше книжевна сила на Балканот. Уметничките дострели далеку ги надминуваат политичките можности на земјата. Имињата на Гоце Смилевски и на Румена Бужаровска излегоа од балканските граници, а на промоцијата на нивните дела се чекаат долги редици. Прво морам да кажам дека сум исклучително горда за еден краток период, што Македонија и македонските книжевни автори успеа да постигна таков успех во не само на домашната сцена, туку се разбира и пошироко. Многумина го гледаат тоа што нашата држава е млада како некаков хендикеп и се виде низ политичките процеси дека тоа представуваше извесен тип на комплекс. А наспроти тоа, јас мислам дека тоа можеме да го земеме како нешто позитивно, бидејќи ни овозможува многу поголема слобода во творењето, ни овозможува нас да експериментираме и да ги создаваме ние новите чекори понатаму во македонската култура. Исто така, не можеме да не земеме предвид колку многу се создаде во овие последни години. И од тој аспект мора да гледаме позитивно на тие работи. Прво, културата е основната одредница на една земја. И, за жал, мислам дека не се обрнуваше доволно внимание на културата сите овие години, некако како да е ишкана на страна, а таа е таа која што го прави идентитетот и дома и надвор. Е, сега има периоди кога таа има некаков подем. Например, јас не можам да заборавам Гоце Смилевски и Лидија Димковска направија многу големо поместување во македонската книжевност. Тие се првите, да речеме, што стана меѓу првите, има и други, кој што го популаризира жанрот на младата современа македонска литература. И понатаму од таму тргна и многу други автори, а сето тоа истото може да се случи, се разбира, и во други уметности. Гледате, например, филмската уметност е еден таков пример. Кога ќе се појави некој квалитетен, ќе се добијат награди, тоа ги инспирира другите да го прават повеќе и всушност ги покренува границите. И колку и да е етимолошки неточно дека името Балкан наводно доаѓа од кованицата на турски јазик бал, што значи мед, и кан, што значи крв, не може да се одрече дека историјата на овој дел од светот токму така наликува. Ред радости, ред предизвици. Но ако може да нарачаме, тогаш нека е повеќе мед. Треба го чупиш! Гол! Гол! За европска титула гол! Алиоски е многу назад и таму натаму Елмас убаво спуштено. Елмас има ли простор за шут? Одлична акција, голема шанса. Пантев е неудобно! Гол! Гол! Нема офсайд гол! The 12 points go to North Macedonia. Ниту еден производ на човекот не е совршен. Првиот демократски устав беше почеток на нешто ново.
посветеност на граѓаните на една земја кон изградбата на тогаш, а и сега една несовршена држава. Впрочем, како и сите други држави на светот, со многу прозорци да се затворат и многу темели да се зацврстат. Секој член и секој збор треба да бидат внимателно проверени, бидејќи и днината на граѓаните зависи токму од нив. Thank you.